Мал дел од предвидените 3500 слободни места за запишување во прва година во шесте средни училишта во Тетово се пополнети. И по второто пријавување од првиот уписен рок, остануваат празни најголем дел од насоките. Единствено, пополнета е правната насока во Економското училиште на македонски јазик. Раководствата се надеваат дека во август ќе се пополнат паралелките, зашто се намалува и критериумот. Потребните минимум поени ќе бидат помали за 10 во однос на првото јунско пријавување. На стартот за медицинското образование беа потребни 70, а за гимназиското и економското 60 поени. Во стручните земјоделско и текстилно училиште критериумот е понизок, па во зависност од насоката упис се овозможуваше и со 30 поени за градинар, 40 поени за земјоделско производство, 45 за машински техничар, а 60 за транспорт и шпедиција. 60 поени беа потребни и за запишување во Државното музичко училиште. По објавувањето на резултатите од второто пријавување, кое беше изминативе два дена, во сите средни училишта во земјава, уписите продолжуваат на 21 август и до крајот на месецот, додека не се пополнат слободните места.